Сите корисници на пензија од денес заклучно со 20 февруари ќе можат да поднесат барање за користење на една од услугите на двата проекти: банско-климатска рекреација и бесплатен туристички викенд. Право на користење на услугите на овие проекти имаат корисници на старосна, семејна и инвалидска пензија кои живеат во Република Македонија. Ова на денешната пресконференција го истакна министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими. Во оваа прилика би потсетил дека услугата за банско-климатска рекреација ќе може да се користи еднаш во периодот од март до ноември 2017 година во траење од 7 дена и опфаќа шест полни пансиони, ноќевање со три оброка дневно, бањска терапија, задолжителен здравствен преглед, трошоци за превоз во висина на повратна автобуска карта по завршувањето на користењето на услугата. Лицата, корисници на пензија кои што користат и паричен надоместок за помош и нега од друго лице, додаток за мобилност или слепило, имаат право на придружник за време на бањско-климатската рекреација. Повикот за користење на услугите ќе биде објавен на веб страницата на Министерството и Фондот на ПИОМ. Рангирањето на корисниците на пензија кои ќе искористат услугата бањско-климатска рекреација или бесплатен туристички викенд се врши според одредени критериуми и се добиваат бодови. И тоа, до 50 бода ќе се добива во зависност од висината на пензијата, односно повеќе бодови за помала пензија. До 30 бода во зависност од времетраењето на користење на пензијата и должината на пензискиот стаж до остварувањето на правото на пензија. 10 бода за корисници на пензија кои пензијата ја оствариле како работници во рудници, во подземен ископ со стаж на осигурување со зголемено траење и 10 бода за лице кое што користи паричен надоместок за помош и нега од друго лице, додаток за мобилност и слепило, додаток за глувост, како и лица кои што имаат инвалидност над 80%. За овие два проекти во буџетот на Министерството за труд и социјална политика за 2017 година обезбедени се финансиски средства во висина од 46 милиони денари. Од 2010 година, заклучно со претходната година, банско-климатската рекреација ја искористиле 37.193 корисници на пензија, а бесплатен туристички викенд за две години го искористиле 4740 пензионери.